Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Правдата е недопирлива за малите луѓе, но дали и за најупорните, за оние кои не се откажуваат. Нашиот соговорник е меѓу таа мала или голема група која не се откажува во потрагата на правдата. Тој 20 години се движи низ судските лабиринти. Мојот соговорник е Славчо Митевски, добро познат меѓу Штипјани па и пошироко. Тој во периодот од 1984 до 1986 година беше председател на Општина Штип, потоа вработен директор па и стечаец од фабриката за светилки Селена. Сега веќе е пензионер. Дали правдата е достапна до сите? Па веројатно за упорните и за оние што веруваат дека на крајот ќе стигнат до некој сатисфакција е достапна. Но во мојот случај и во случајот на Македонија во последните 20 години е многу тешко. И со едните, и со другите, и со третите до правда тешко се доаѓа, бидејќи правосудниот систем во Република Македонија, тргнувајќи од тоа што се случува и во Штип, е буквално распаднат. И законите не важат, корупцијата цвета, возовите одат понатаму. А луѓето, малите, многу тешко имаат и време, и живци, и здравје, и пари, бидејќи за да се гони правда треба да се трошат многу пари. И затоа многу луѓе се откажуваат од таа работа и многу луѓе се незадоволни, не многу луѓе. Веројатно ова го зборувам веќе почнав пред 20 години со одењето на Селена во стечај. Тогаш многу луѓе беа рамнодушни на тоа што се случуваше со нас 360 души. Многу малце луѓе и пишуваат за таа работа. Ние одевме по улиците, штрајкувавме, палевме свеќи пред судот. Се обидовме да го спречиме тоа што за политичарите и за некој кој што во главата има некоја друга визија за тоа што треба се случи со фабриките во Македонија, беше само некој театар, за жал и за многу од луѓето, и не разбираа дека за судбината ќе ги снајде отприлика повеќето нив. И затоа и се случи да во Македонија, после една таква транзиција, луѓето станат многу без работа, да се уништат капацитети кои што со години се градени, и тоа со помош на судот, конкретно за Селена, бидејќи Селена не отиде во стечај заради економски причини, туку отиде на барање на 9% од акционерите, кои што немаа легитимност и законска подкрепа, а судот потврди дека да, тоа е точно, тој што бара да оди во стечај не е легитимен, ама не е битно. Ова е за Гинис во секој случај, бидејќи тоа што се случуваше тие години беше почеток, зборувавме гласно, институциите како обвинителство, полиција, апсолутно не функционира, не беа заинтересирани да нешто преземат за тој грабеж што се случи, ја уништија фабриката, да заврши да опремата од 42,5 милиони долари, која беше украдена во фабриката, биде продадена за 300.000 марки во Украина. А да се запре, што се вели, производниот процес, бидејќи тие што ја купија фабриката, имао врска да ја обноват фабриката, мислам, со договор. А дома сите неми, глуви, сите заскриени зад профитите, зад процентите кои ги добиваа од тоа, траја. Тоа беше, мислам, едно време кое што ќе треба и временска дистанца за да се види колку е бедотијата
и колку на луѓе е донесено несреќа во тоа време. Зошто 20 години ни судските лавиринти? Конкретно и кратко. Кратко, бидејќи тогаш станав стечен работник, добив решение од министерство, од Заводот за вработување, тоа се викаше завод, кое што беше надбор од законот. Јас го обжалив, и околу 150 души други. Другите се откажа умеѓу време, бидејќи процесот жалба, министерство, тогаш беше Врховен суд, трета инстанца, се откажа, бидејќи нема ни живци, ни пари да целата постапка. Јас уше двојца, ја теравме постапката се уште, другите двајца ја завршија постапката, Бранко Ѓоргиев и Горица, а јас, мојата постапка пред Врховниот суд, пред сега и моментално пред Управниот суд, односно пред Министерството за труд и социјала, кај Фросина Ременски, и очекувам дека во 20-та година, ова е 20-та година, дека предметот ќе го решите. Во меѓувреме има над 15 пресуди на Управниот суд и 3 пресуди на Врховниот суд, а исто има една пресуда на Врховен суд за разумен рок и една пресуда на Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Така да, не верувам дека има некој друг предмет таков. Ово е веќе веровали или не, имаше една рубрика во политикен забавник. Така да, трагедијата на обичниот човек да ова го издржи е многу тешко. Јас, благодарение на подкрепата и од фамилијата, и од пријатели, и од другари, јас себе тука сум уште жив и здрав, и ја водам борбата. Јас, ако се сеќавате, 3 години протестирав сек еден ден во неделата пред судот со плакати, со подписи, собрав скоро 3000 подписи од граѓаните на Штип, дека нашето судство е или неписмено, или корумпирано. Имаше ли ефекти од сите тие протести? Па, како што рековте пред судот, повеќе од две години? Да, па ефектите се тоа што во основниот суд во Штип, освен честни исклучоци и апелационниот суд, не имам добиено предмет од луѓе кои што се заинтересирани само за лична корист. За се она што правдата е на последно место во судот, важат само пријателско, роднински, пари во прашање. Така, што треба или не треба да направи малиот човек за да дојде до правда? Не знам, ако тргнат по мојот пат, не знам дали да ја препорачам. Почетокот, многу години, голем дел од процесите кои што ја водев беа се на терет на фамилијата. Така да многу ме тоа кошташе, парично што се вели, а секако и здравје, и мене и фамилијата. Арно, ама искрено ви кажам, еве неколку пресуди веќе имам добиено од Врховниот суд, не од Штип, во кој што правдата победува и се надевам дека она што е здравото во судството, во обвинителството, ќе најде начин да испливе на површина. Бидејќи држава без правосудство, без судство, без обвинителство, не е држава. Таа е рбет. Важна е и администрација, важни се извршни органи, ама судот е тој што гарантира дека тоа е држава. Инаку без тоа нема држава. Благодарам. Ноќен експрес на канал 77.